Добар ден, среќен ден од можеби најфудбалското мало во Штип. Познатото Тузлија мало, од каде што се излезен еден куп фудбалери кои играле за Брегалница и за другите локални клубови, а меѓу кои сум и јас. Овде позади мене е помошното игралиште на ФК Брегалница, која датира некаде од 70-те години, на кое некаде 74-5 година ги почна првите фудбалски чекори во фудбалскиот клуб Брегалница. Ова е сега убаво направено современо игралиште. Тука позади зидот е улицата во која сум роден и пораснат. Од другата страна е реката Брегалница. И правејќи и овие емисии за YouTube каналот, кога Вардар на некој начин ми е во срцето како долгогодишен навивач на Вардар, и кога настојуваме преку сите наши емисии да дадеме подршки, да го поставиме Вардар на вистински патеки, не можам да избегам од фактот дека сепак моја прва фудбалска љубов е Брегалница. Тоа е ова сето што го гледате е дел од моето детство, дел од мојата младост. Значи, тука сум пораснат. Но фудбалски игралиште се кршеле многу големи надпревари. Брегалница влегувала во втората сојузна лига, играла квалификации со познати противници, поминале на плејада на генерации фудбалери на сите овие простори. И малку е сето ова изменето, меѓутоа убаво, на убаво изменето, и Брегалница навистина има солидни услови. Не попусто денес овде сме да дадеме подршки на мојата прва фудбалска љубов на надпреварот против Тиквеш од Кавадарци, дерби на првата фудбалска лига. Најавени се и други новинари и фоторепортери. Секако дека ќе има и доста гледачи, публика се очекува, и секако една битка која Брегалница ја води за да ги отвори вратите на УЕФА за пласман кој ќе донесе надпреварување под капата на УЕФА. Оди на другата, Мари! Оди на другата се,
gradskия стадион Брегалница Тиквеш 0:0 или со други зборови суша од голови, а дожд од жолти картони и еден црвен. Во јалова игра Брегалница настојуваше, посакуваше, имаше огромна желба во овој можеби и решавачки надпревар за задржување на чекорот за пласман и борба на четвртата позиција на прволигашката табела. Направи се што можеше, настојуваше со сите сили да стигне до трите бодови. Играше далеку подобро во вторите 45 минути, меѓутоа кога сето тоа ќе се стави малку на тацна и под микроскоп, ќе се види дека навистина и изостана оние најзрелите шанси од кои може да произлезе гол. На желбата, на трчањето, на залагањето на фудбалерите на штипските сини не може ништо да им се забележи, меѓутоа кога е во прашање нивната длабочинска игра, проигрувањето во празно и побрзо стигнување до противничкиот гол, навистина се почувствува некоја известна фалинка. Од другата страна, фудбалерите на Тиквеш играат токму како што е наликува на нивниот пласман на табелата, неоптоварени околу борбата за останок, уште помалку оптоварени во борбата за некој повисок пласман и во една таква игра настојува и успеа да ги задржат почетните 0:0. Кога зборуваме за исклучителните шанси, треба да се одбележи погодениот директ на фудбалерите на Тиквеш во 78-та минута, односно во 71-та минута, кога ново влезениот фудбалер замената на Тиквеш Едис Спахил беше проигран во длабочина, токму онака како што Школски најбрзо се стигнува до противничкиот гол, им побегна на одбранените играчи на Брегалница, упати навистина страотен силен удар и го затресе десниот директ на голот на Брегалница. Тоа е она што видовме и што е малку по-сериозно кога се во прашање исклучителните игри и гол шанси. Брегалница имаше иницијатива, посебно во последните 15 минути, кога во 78-та минута фудбалерите на Тиквеш останаа со играч помалку, бидејќи кичевскиот судија Груевски оправдано му покажа втор жолт картон на Глигор Дончев по стартот позади грб на напаѓачот на Брегалница, така што всушност тоа беше втор жолт картон на фудбалерот на Тиквеш и автоматски напуштање на играта. Од 78-та минута до 90-та минута и 5 судиски петте минути судиско надополнување кој ги покажа главниот судија, Брегалница играше на противничката половина, се редеа шансите, меѓутоа искрено топката повеќе одеше во широчина отколку во сама длабочина или во срцето на 60-никот, каде што навистина изостана онај притисок познат на овој градски стадион и познат кога штипските сини се обидуваат да стигнат до трите бода, а на овој надпревар токму тоа беше нивната цел. Не може да има некои сериозни забелешки, можеби на тактиката на тренерот Горан Здравков, меѓутоа наш печеток е она што скоковиот микроскоп забележа и според она што го најавувавме пред почетокот на надпреварот, Брегалница мораше да направи пожесток притисок и мораше да игра порешително во последната фаза од нападот, кога се доаѓа до противничкиот гол некаде на 20-30 метри, кога изостанува она последното завршно додавање во длабочина и исто така изостанаа и ефикасните центар шутови. Иако имаше пробивање по левата и по десната страна, кој што фудбалерите на Брегалница умешно го правеа, сепак изостануваше онај завршен удар, завршно нафрлување, кога пред противничкиот гол можеше и нешто да се направи. Брегалница имаше свој шанси, реков, не ги искористи, посебно во второто полувреме. Тиквеш имаше една шанса кога го погоди, го објаснив Едис Спахил директот, и уште една шанса некаде 68-та минута кога Мишев исто така по еден брз контранапад изби сам пред голманот на Штипска Брегалница, меѓутоа шутираше високо над голот.
Igor Dončev, crven karton. Збор 2 за судијата Грујовски од Кичево, кој на овој натпревар покажа, верували или не, дури 12 жолти картони и еден црвен картон. Беа поделени по 5 жолти картони на двете страни, 2 картони беа доделени на клупата за резервни фудбалери на Тиквеш, при што тренерот Ангелко Темелков доби жолт картон и помошниот тренер Александар Митрев, додека еден жолт картон исто така беше покажан и на клупата на Брегалница. Црвениот картон беше втор жолт картон, кога во 78-та минута реков Глигор Дончев остана со играч помалку. За оние кои го гледале натпреварот, дали во живо на градскиот стадион, каде што денес имаше околу 1000 посетители по слободна проценка, можеби и нешто повеќе, и на сите оние кои го следаа на малите екрани, им останува нивниот печаток, но наш печаток, скоковиот микроскоп, она што ние го видовме овде на Штипската трева на градскиот стадион покрај реката Брегалница, ни останува печатокот дека Брегалница мораше, требаше да нападне пожестоко, по-конкретно, да направи притисок кон голот на кавадарчаните и да се бори за плюс 2 бода, односно за освојување на целиот плен. Но, што е, тука е, остануваат жолтите картони, остануваат дирекот на Тиквеш, останува ова, би рекол и со оглед на амбициите на Штипскиот праволигаш, јалова иницијатива, јалова напаѓање, неколку полушанси и на крајот резултатот почетниот 0:0. Брегалница со овој бод останува во некакви теоретски шанси во трката за четвртото место, бидејќи ја очекува директен дуел со картовскиот праволигаш Силес на гостувањето во Кратево, каде што можеби директно ќе се одлучува во некоја разврска кога се во прашање финалните надпревари од Купот на Македонија и пласманот на праволигашката табела на првите 4 екипи кои имаат шанси, односно првите 3 директно одат во европските купови, четврто пласираниот во зависност од расплетот реков од Купот на Македонија има шанси да се пласира. Сена се да заклучиме во Штип по добро време, сончево време, предубава коректна посетеност, 1000 можеби нешто фазла гледачи. Брегалници Тиквеш го завршија надпреварот така и како што го почнаа, без голови, 0:0. Мијалче Доргутов, пета димензија во спортот од градскиот стадион во Штип во продукција на Скок.
што екипата, тимот на скок на емисијата на продукцијата Пета димензија во спортот сака да го регистрира и да го забележи при ова наше јавување и известување од градскиот стадион во Штипе, секако дека тоа е едно фудбалско сефте на нашата, би рекол, продукција. После подолго време, лично јас сум овде на градскиот стадион во Штип, во еден пријатен амбиент, една, би рекол, коректна инфраструктура за наши македонски услови и малку над стандардот. Рекол, посетата на трибините беше задоволителна и она што сакам да го регистрирам, да го сликам е секако малку и емоцијата, емотивното доаѓање на овој стадион, каде што сум играл практично фудбал низ пионерско-младинската школа на фудбалскиот клуб Брегалница, па преку првиот тим, сениорскиот и во продолжение во локалните клубови Астиво, Тричеш, Микижовица. Многу пријатели ме видоа, се поздравив, имавме убави средби, убави разговори и она што ми останува печаток е една средба со младите навивачи на фалангата, кои генерацијски се многу нели подалеку од мене, за разлика од она фаланга од 90-тите години, кога Боки Стефановски и Шмекер Зоран и сите оние други беа нели тука во процент, да не го заборавам, Рамбо. И ќе извинете ако заборавам некоја таа навивачка група фаланга, но она што е важно, значи и ова млада група навивачи фаланга го препознава скок, ги препознаваат активностите на скок и нашите објавувања на YouTube каналот, кога е во прашање фудбалскиот клуб Вардар, така да има една навистина, би рекол, шармантна забелешка од овие млади момчиња на влезот на стадионот, кога нели влеговме како новинари со сите урени акредитации. И тоа честитки, една дигресија, честитки за раководството на Брегалница, за директорот Емил Тодев, за приемот, организацијата и сето она кој ни беше овозможено да направиме ова реализација. Да се вратам на навивачите, една нивна забелешка во стилот, ќе се обидам да цитирам Дургутов: го сакаш Вардар, ја сакаше Брегалница, меѓутоа на Вардар плаќате билите и влегувате со платени билите, а на Брегалница зошто? Тоа беше конструктивна, добра забелешка на влезот на овие млади момчиња. Јас ја поздравив, дури се повратив и прифатив, велам дайте две влезници за тимот на скок, да ги платиме, и вика: нема сега, ако плакаш ќе плакаш 3 влезници, вашиот тим е 3 члена, како што гледаме. Така ни се заврши муабетот и поздрав секоја почит за младата фаланга и за таа иницијатива. Плаќањето на влезниците при влегувањето на фудбалските стадиони е она што ја лично го правам, да не речам секогаш, откако се воведе тоа правило, да речем, последните 10 години, да се научат клубовите дека треба да екзистираат. Го поздравувам и го почитувам и секој љубител кој сака Брегалница, кој го сака Вардар, кој го сака Тиквеш и другиот при гледањето на фудбалските надпревари треба да ја пружи таа финансиска поддршка. Уште еден поздрав до навивачката група Фаланга, поздрав до штипската публика, поздрав до пријателите од Штип кои ме поздравија и ме поддржаа, и гледајте го нашиот YouTube канал Мијалче Дургутов и репортажата од надпреварот Брегалница Тиквеш.